Poštovani građani, svakam ova prilika da ve pozdravim svite vas od opština Prilep i da vi kažem za našata rabota koja što počne posle mojete dojeđenja od prilika oko 2 meseci posle lokalnih izbora 2017. godina. Svakam da kažem da kada predložitme svite projekti što veja počinjati od minatata lokalna vlast, kako što je gradinkata u osnovnoto učilište Rampo Levkata, ta je već završna faza i dok da krajot na ova godina ili početok na narednog godina, тоа ќе биде направено, ќе почне да функционира. И одма да кажам дека во теки постапката на уште една детска градинка, во склоп на целокупната сгриженост на младите деца од нашиот град, имено во постапка е градинката во Тутунскиот комбинат, која што отприлика околу 100 деца ќе бидат сгрижени во текот на наредната година. И во таа смисла ќе бидат исполнити ветувањата наши, дека за најмладите дечиња од нашиот град стоиме на располагање и оно што го ветивме ќе го исполниме. Што се несува да младите? Младите сакаме да останат во нашиот град, сакаме да останат во Македонија, што помалку да заминуваат во странство или надвор од Прилеп во Скопје дојдат. Во Тексне и разговараме со бизнис секторот од нашиот град во рамките на нашиот економски совет што е во општината, во постојана комуникација со нив, да направиме нови работни места и младите да останат во нашиот град. Понатаму за спортистите. Се правиме и ќе правиме во иднина за спортистите од нашиот град да имаат место, да имаат услови, да имаат амбиент за подобро работење. Впрочем, и овој новогодишен турнир што се одржува секоја година традиционално во нашиот град и се надевам дека граѓаните уживаат во она што гледат предходните 2 недели во текот на овој турнир, а исто така фудбалскиот клуб Победа, за кој што многу време се зборува, посебно да морам да нагласам дека општината, тоа е градоначалникот, не се грижи за фудбалот и за Победа. Јас кажувам сега, имам оваа прилика и порачувам. Со досегашната власт, тоа е со досегашната управа на Победа, нема никој да се работувам и во ниједен момент нема да ги поддржувам овие политики што ги врши. Со заминувањето на председателот на клубот Победа, мислам дека во рамките на наредниот управен одбор, каде што ја општина Прилеп ќе има адекватен удел и поддршка, мислам дека и како градоначалник максимално ќе се заложам за обстојување на Победа како клуб, затоа што Прилеп сакаат да имаат прилепчани, сакаат да имаат добар фудбал, и како спрочем што ќе има понатаму. Кажувам сега дека Победа ќе успее и во наредната година јас како градоначалник се ќе направам за фудбалскиот клуб Победа апсолутно да продолжи со игра и да постигне уште подобри резултати. Сакам да им порачам на сите граѓани од Прилеп да излезат на плоштадот на 31 декември во 22 часот, така да заеднички да дочекаме новата 2018 година. Ќе имаме пригодна програма, уметници, музика, свирка, бесплатно делење на чај и други пригодни производи што нашите сограѓани, нашите домајкини ги припремаат за таа вечер и се надевам дека во вашето присуство ќе го збогатите новогодишната, ќе ја збогатите новогодишната програма што сите заедно ќе ја правиме. Во оваа прилика сакам на сите граѓани на Прилеп да ми ја честите новата 2018 година, да им посакам добро здравје, се најубаво, многу желби да ви се исполнат во наредната година, а на вас, младите дечиња, да бидете што порадосни, што повесели и 2018 година да дочекате во подобар амбиент. Ви благодарам.